Добро утро, почитувани гледачи. Добро дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Темата ова утро е алергиски реакции на кожата, кои се најчестите, како се манифестираат, што ги причинува, како се дијагностицира и секако каков е третманот за ублажување на симптомите и повлекување и исчезнување на сите тие промени кои што ни се појавиле на кожата. На оваа тема разговараме со доктор Тихомир Цветковиќ, дерматовенеролог од дерматолошко-естетската ординација Дермаплус. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и благодарам на поканата. Пролетно-летниот период е идеално време за алергии и алергиски реакции. Оние луѓе кои што го имаат тој проблем и не уживаат толку во убавото време, во смисла ако предходно не направиле некоја подготовка или пак случајно дошле во контакт со некој алерген кој што конкретно еве им на кожата им направил некаква реакција. Колку се чести и што најчесто се јавува? Многу честа работа, особено после ковид пандемијата, примитивме пораст. Ние како нели лекари во секојдневната пракса, меѓутоа и на хартија на статистика. Причината за тоа е една имуномодулација која што ковид вирусот не направи, така да би рекол дека многу е позачестена. Лично ќе се ставам од таа група затоа што до тогаш сум немал никаков. Секој од нас. Така, нели сум немал никаков проблем, сега веќе имам, но се менаџира, се решава, не е ништо страшно и нели има опции кои што може да не држат под контрола, да можеме раат да си уживаме во сезоната, да си уживаме во пролета, во летот и така натаму. Така, алергиите се поприсутни кај популацијата и без оглед на возраст, така и секого може да се јави, ама за кожните децата се поштедени од такви некои по-интензивни или специфични алергиски реакции? Најмалите не очекуваме дека ќе видиме кај нив едни уртикари или кожни алергиски промени, веќе кај оние во школска возраст, дечиња и нели нормално понатаму во животот, низ годините нели во различни старосни групи веќе се детектираат и можеме да наидеме на кожни промени предизвикани нели од алергиска реакција. Родителите не треба да стравуваат, затоа што дури да се јави една алергиска реакција, ретко кога таа е опасна, да речам, ретко кога нели најдуваме на ние анафилактични шокови и слично, но сепак е нешто што кое треба нели да се обрне внимание и да се бара лекарска помош или најмала рака консултација. Со цел нели да се објасни што е ова, да се даде соодветна терапија и да се смират симптомите. Така, така да. Следува блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Со доктор Тихомир Цветковиќ, дерматовенеролог од дерматолошко-естетската ординација Дермаплус, зборуваме за алергиски промени на кожата. Да, дадовме еден краток вовет за да ги запознаеме гледачите од прилика со темата за која зборуваме. Честотата, да, кажавме која е, што ги причинува, зошто се јавуваат, алергиската уртикарија е најчестата и како се манифестира? Во принцип, постојат повеќе причини за појава, значи, на алергиска преосетливост, односно за манифестација на алергиска преосетливост на нашата кожа. Оние чести причинители кои што ги слушаме низ нашето секојдневие, како што се, да речеме, полено од прашините, тревите, дрвја и така натаму, значи инхалативните алергени, кај нив не очекуваме оние да направат кожни промени, туку да предизвикаат поеќе катарални симптоми во вид на солзење на очи, кивавици, кашлици, нели јадеш, такви некои моменти. Оние, да речам, алергени кои што ќе предизвикаат кожни промени се најчесто ингестирани некако. Тука спаѓаат нутритивните, значи алергени, различни храни, производи, конзерванси и слично, кои што мора да бидат внесени во нашето тело, а другото нешто што го внесуваме во нашето тело се суплементи, лекарства и слично. Значи тоа се втората група, како да речам, на причинители кои што може да изманифестираат кожни симптоми, односно појава на уртикарија. Се разбира, не е само ова. Уртикарија знае да се јави и од разноразни надворешни фактори кои што немаат везе или со внес во нашето тело. Тоа се обично некои припадници на онаа голема група елементи, нели природни, како што се сонце, вода, да речеме, и се разбира и притисок, односно допир
само да не ме разберат погрешно гледачите, допир, да се пипнеме, да се появи вертикарија, туку гребење, чешење, или оние несвесни работи или свесни што ги правиме, знае да индуцираат појава на, на вертикарија. Така. Така да причините се многу, тоа е задача на лекарот да открие на вистина што се случува. Единствена задача која што имаат пациентите во тој момент е да побарат помош од лекар. И тоа да не трае долго. Така, да. И тие промени кои што ќе се појават на кожата различни се кај секого. Не секој исто реагира, така, на секој алерген или пак на секоја некоја друга ситуација. Некој, како што и предходно кога зборувавме, споменавте, едноставно ќе се почеша по раката или на некој друг дел на телото, па одеднаш црвенило или траги ќе останат, така? Манифестацијата на уртикаријата зависи од човек до човек, односно зависи презентацијата на клиничките симптоми. Тука спак и интензитетот, нели? Се разбира, сме виделе или сме слушнале за некој што се исфрлил буквално цел, каде што имал по раце, по нозе, по труп, а може да биде и ограничено, да биде фокално само на еве сонцето ќе земам како соларната уртикарија ќе земам за пример, или полиморфната светлосна ерупција, каде што фокално гледаме симптоми, односно само на фотоизложените места. Немаме, но ние скриени места што ни се да. Под облеката. Така да, да, постои голема нели, варијација во, во симптомите, но и тие најмалите, и тие најголемите, пак ја кажам, барат нели, стручна помош, терапија која што не е тешка за зимање, не е тешка за... или доделување, да речем, или припишување. Да. Само така да, во примената, и само истреност така. И дисциплина, да. Е, потоа, нели, доаѓаат сите оние моменти да откриеме. От што е да откриеме? Како е? Затоа веќе постојат еден куп модалитети. Така, да. Да го слушнеме и гледачот и неговото прашање. Добро утро, повелете. Добро утро. Сакам да го прашам докторо за повеќе работи. Ајде, да слушнеме. После капење или туширање со потопла или позешка вода, снагата, телото, лицето се чувствувам тешање. Една варијанта. Друга варијанта, во текот на неделата, без кога ќе немам туширање, ми се јавуваат на лицето зрнца, мали ситни тврди и не можам да одгатнам од што се тие зрнца, од што се јавуваат. А после ви се повлекуваат? И тие се зрнцата поќе на глата на лицето и се тврди, лицат како малку масно киво, малку се црвени, а не може да се притиснат. Ако се притиснат, е опасно. Добро. Е, покушав со некој кремој, ама сето тоа не, мислам, не исчезнува. Проверив после да не е на нервна база на стрес и не можам од сето ова да ја откријам причината. Така, а инаку, бевте на дерматолог? Без, да. Ми даде едно како алкохол да ги мачкам, но нема успех. А инаку сум со храната, мислам, можам да си јадам секаква храна. Мислам, не претерано, физички сум прилично слаба. И... чешањето се појавува начесто. Добро, ви благодариме за јавувањето. Советот и препораката за овие неколку состојби кои што ни ги опиша гледачката. За јавежо што се ова после туширање, после топла вода, повеќе би рекол дека е од васкуларна природа, значи е поврзано со циркулацијата, може да е поврзано и со суваста на кожата, затоа што двете, двата феномена ги гледаме после изложување на било каков извор на топлина, да речам, не мора да е само нели топла соба или се, може да е топла вода. Една од причините за ова може да е забрзана циркулација или вазодилатација и нели консеквентна циркулација која што знае да напре такви симптоми како на пецкање, како на чешање, кое што не можеме да го исчешаме.
колку и да пробуваме, нели, само повеќе и повеќе не чиша ако пробаме да чишаме. А втората варијанта е да се суши кожата. Сува кожа е исто така склона кон јадеш, склона е кон ете така пицкање иритации кои што може да симулираат како една да речеме проалергиска реакција. А во однос на симптомите за лицата не може баш искрено да разберам за какви топчиња или како беше нели станува збор. Нашата струка е таква, мораме да видиме. Ретко кога само опис не е доволно, особено опис кој ќе ни опише пациент. Ние си имаме нели свој речник и си знаеме како нели да ги опишеме тие работи, меѓутоа нормално не очекуваме од пациентите исто. И затоа велиме да се видиме. Така. Не се акни, туку се некои други промени кои што... Не очекувам со оглед на возраста на господјата, дека ќе биде такни во прашање. Меѓутоа и добро рече, не може да се стиснат и не треба да се пробува да се стиска. Не се стиска се. Во принцип не се стиска ништо, дури тоа што е за стискање. Така, да. Сами на своја рака. Не треба сами на своја рака. Но, ете, би било убаво да се види, за да, нели, установиме точно што е. Така, да. Доаѓаат повеќе работи во оптек, од кои никоја не е страшна, но знае да биде страшно досадна ако не се, нели, интервенира, ако и кога не се... е на лицето, најмногу пречи, така? Така, кога е, затоа промената, што не највидливо. Да, не дека на другиот дел од телото нема да ни пречи, ама на лицето е најочигледно и највидливо. Туширањето со многу жешка, многу топла вода, да го искористам моментот кога веќе и го спомена гледачката, нели? Кожата реагира. Не треба така да ја така. Изложуваме на толку големи така, топлини. Дури имаме така? И посебен тип на уртикарија која што е асоцирана со изложување на вода, со вода. Да. И ладна и топла, не се. Меѓутоа конкретно топлата вода, да, знае да ни ја вцрвени кожата, знае да ете предизвика овакви симптоми колку што слушнавме од госпоѓата. Јадеш, непријатно спецкање, а во ретки инстанции знае да предизвика и уртикарија, меѓутоа тоа се јако ретки состојби и за гледање и нели за третирање. Така да, да, имаме и такво нешто. Препорачуваме млака вода секогаш, ние како дерматолози, затоа што најмалци импакт негативен има врз кожата и најмалци импакт има врз нејзината физиологија во даден момент. Така веќе ви реагира кожата, така не мора со толку многу не мора, топла и жешка не мора вода. Секојдневно, да. Барем да се проба и тука нешто да се направи промена. С пациентри сите тие моменти се убави и се супер, но да бидат спорадични, да бидат ретки, нели, да не се практицира секојдневно туширање со врела вода. Така. А во поглед на уртикаријата, како меурчиња, црвенило, како отоци мали, може да се појави или пак различни се начините на кои ќе се манифестира? Појавата на пликови меури веќе станува збор за нешто друго. Так. Може и е често пати во склоп на алергиска реакција, меѓутоа не на се. Пликови меури можеме да видиме, да речеме, сигурно во народски кажано сме примителе која ќе претераме со чешење на едно место и поради таа јака хистаминска реакција од чешењето што константно нели го иритира местото, знае да појави пликчиња и мурчиња. Меѓутоа, ако таа состојба се генерализира, е пратена со црвенило по цело тело, тоа е веќе една така посериозна здравствена состојба. За среќа ја асоцираат само со лекарство, односно со поземање на некакво лекарство. Инаку самите уртики како ефлоресценции кожни имаат различна, значи полиморфни, имаат различен аспект. Може да се топчести, точкасти, да речам, вака описно, меѓутоа тоа не се правилните термини. Може да се топчести, може да се кружни, може да се како монети, може да се или малце поголеми во однос како плаки да се да речеме, постои феномен на конфлуирање, ние го викаме, каде што повеќе мали лези се спојуваат и прават една голема. Меѓутоа, типичниот аспект на една уртика, така ние ја знаеме, ја препознаваме, што би се рекло од авион, е тоа што е црвена, јасно ограничена и малце елевирана. Над ниво на кожа се издигнува. И мислам дека веќе луѓето се свесни и знаат кога станува збор за уртикарија, кога станува збор или за алергиска реакција, така да ја препознаваат и реагираат на еден или на друг начин. Народски терминот, копривна треска. Копривна, че јас ја знам од моите
професори, каде што и од моите родители, каде што порано нели тие симптоми се асоциирале при журкање со коприва. Да. И тоа е всушност и медицината позади тоа, односно патофизиологијата, како да кажам, каде што отровот, односно не отров, туку субстанцата од копривата предизвикува ослободување на хистамин и симулира уртика. Така, да. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас, повелете. Добро утро, Биле. Добро утро. Голем поздрав до вас, до прекратната емисија, до младиот доктор, толку го објаснил, голем поздрав. Спомнаги копривите, Биле, ја многу сакам коприви, например, правиме ги со кисело млеко, така живи. Мислим, дали може да се добие алергија од коприви? И още едно прашање, имам од куче, може да се добие или од мача алергија и на јајца. Дали е тој, мислим, добија се алергија, па се излечи, дали се повтара или се чисти, например, тој. Интересира ме да прашам докторот. Голем поздрав и се најубаво и продолжете. Да, ви благодарим и продолжете и понатаму редовно да не следите како и досега. Убаво прашање пости господијата. Значи, дали може да се излечи или не? За жал, алергија не се лечи. Има и такви ретки инстанции каде што, речеме, сме биле алергични на нешто, со текот на времето и годините, таа преосетливост заминала. Меѓутоа, тоа е многу ретко. Тоа е многу ретко. Алергија во самиот опис и дефиниција е репетитивност, рекурентност, каде што се појавува цело време кога ќе бидеме изложени на тој конкретен алерген. Така да, ако господијат има некаква алергија во однос на влакна од мачка или од јајца или слично, многу веројатно да тоа е тука така, да остане и треба да се избегнува на алергенот, така? Да се избегнува нели допир со алергенот или конзумација под нели алтене секоја по секоја цена со цел да се избегнат повторувачки алергиски реакции. Првото прашање беше за копривата. Копривата да. Дава реакција ако се допрете до неа. Така, да инаку кажем. Ние ја собираме, ја сушиме, па потоа така не ја користиме. Значи, она е генерално да. Безбедна за конзумирање. Да. Но не смееме да забораваме како се друго и коприва знае да биде алерген сам по себе. Не ради оние својства низини, нели да предизвика копривњач, однос да. Уртикарија. Да. Меѓутоа, може да сме преосетливи на нешто од самата коприва да. И да сме алергични независно нели од низините оние својства на исфрлување. Така да, ако до сега немало проблем и ете се конзумирала, тешко да се јави да. Проблем. И е комплетно различна работа, бидејќи, како што реков ти вие, се обработува, се суши, да, се да. Вари, се така, нели? И тука за нема веќе ризик. Собираме со ракавици, така? Да, да. Тие што се похрабри и со раце. Да, така. Добре, следуваме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Тихомир, видови на уртикарија, можеме да направиме таква поделба? Па да. Според да. Различни некои параметри, дали симптомите, начинот на манифестирање, колку така. Време траат и ред други работи. Да, има дистинкција и ние си ја делиме како лекари, како дерматолози, си ја правиме таа дистинкција многу често. Обично ги делиме според начинот на настанување и ги делиме според честотата, како да кажам, на настанување. Да. Однос на честотата имаме акутни и имаме хронични уртикари. Акутни уртикари се знае. Јадеме нешто, пиеме нешто, се изфрламе. Или хроничните, не знаеме што е, се јавуваат малтене на некоја еквидистанца, да речеме еднаш два пати неделно, на неколку дена, на нешто, и тоа трае и трае, независно колку взимаме ние нели, терапија. А другата поделба е во однос на тоа дали е спонтана, дали ете, не знаеме, јадеме, пиеме, се изфрламе, или можеме ние свесно и контролирано да ја индуцираме. И така го носат името индуцибилни уртикари. Начнавме за нив малце пред неколку минути за од водата момента. Тоа е еден тип на водна уртикарија, вака е правилниот термин. Меѓутоа имаме уртикарија од сонце, имаме уртикарија од притисок, од чешење, нели она што го зборевме, пресурна уртикарија. Имаме холинергична уртикарија, значи тоа се ти индуцибилни, каде што не станува збор за вистинска алергиска преосетливост, туку станува збор за ослободување на хистамин како резултат на некој надворешен фактор.
А оние акутни, значи форми на уртикарија, се обично да. Алергиски, како што ќе доста пати спомнавме, од нешто алиментарно, нешто што се внесува во нас. Може кај некого да се повторуваат? Тоа е хроничната уртикарија, каде што имаме чести епизоди на повторување и покрај нашите напори или да ја третираме. Тоа се така, веќе комплексни, посложени состојби во дерматологијата за кои што треба субспециалист алерголог, треба еден куп испитување, нели, и по најнови и биолошки терапии, кои што се надевам дека наскоро ќе бидат достапни кај нас, затоа што, како и сите други земји во светот, не сме ништо поразлични, имаме хронични уртикари, и тоа доста, и нели би било убаво, ете, да ја бидеме up to date, што би се рекло. Тие нови трендови во терапијата, трендови, така да ги применуваме и кај нас. Да. Во поглед на манифестирањето, добро е кај кожата што се забележуваме што ќе се појави како реакција. Може само на едно место, на поголем дел од површината од телото, може. Различно. Тоа нешто така? Исто делу многу спомнавме предходно, кај сончевата уртикарија, каде што може да е само на известни делови на телото. Тоа е обично карактеристика на тие индуцибилни уртикари. Например, еве ќе земам таа холинергична уртикарија, која што е доста интересен феномен. Обично ја гледаме под пазови или ја гледаме на врат. Значи, на тие места каде што имаме и, да речеме, и потење и така. Додека пак, они генерализирани уртикари, каде што е нешто алимент, нешто внесено, тие се обично генерализирани, значи по цело тело, труп, грб, врат, раце, нозе, ретко кога лице, или кај лице нема да биде со уртик, ќе биде со оток, тоа си како Квинкеов едем, кој што исто така е, знае да биде една пропратна состојба при малце појака алергиска реакција. Така. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро. Поздрав, долу си до докторот. Ви благодариме. Имам еден долгогодишен проблем од глуждови надолу нозете нон-стоп ми се жешки. Жежат. Не, причина не знам. Кај интернисти сум бил, кардиолози, нема никаков проблем со однос на... Немам ни холестерол, немам ни триглицериди, се е чисто, меѓутоа, поготово ноќе, обавезно глуждај само табаните и изгорниот дел, полека, нон-стоп ми жерат и после самите нозе се бранат, после веќе почнуваат и да реагираат на таа топлина. Не знам, а повеќе години ова го имам, го трпам така и не знам кој па да го фатам што се... Аха, а некакво црвенило имате или само барам. Топлината ја чувствувате? Само топлина, нема ништо, само така, жешти. Не знам дали е топло или ладно, важно нозете ми и осетим како да ми жежат. Од глуждови надолу, нагоре не. Немам ни вени, немам ништо. Така, добро, ви благодариме за јавувањето. Ајде, врз основа на ова, не знаеме дали на невролог бил гледачот, диабетот не го спомнава, веројатно не, ако беше диабет, така и ќе кажеше дека... Ако не е посетен дерматолог-вариколог, значи за проблематика со вени и со артери, пошто имаме и таква субспециализација или таква гранка во нашата специализација, ако не е посетен да се посети, за да се исклучат... тие некои васкуларни моменти, не мора да се големите вени и артери, може да се капиларите упрашање, па да се види. Релативно едноставно се испитува, како ехо преглед, како ППГ, значи тоа се некои методи кои што се прават, еве конкретно ќе кажам на универзитетската клиника во склоп на Мајка Тереза. Така да би почнало таму. Ако тука се е чисто, тогаш многу веројатно, како и по описот на нештата, е, како да кажем, психогена, да речеме. Немаме некоја посебна мок што да направиме тука. Тоа е едноставна една таква варијација во граници на нормала, за која што нема лек, нема нешто посебно што да се направи.
осем брзо да се оладат нозете. Или евентуално да се измасираат, затоа што тоа е резултат на субирање, да, субирање на успорување на циркулацијата на ниво на стапалата и нормално е резултатот да е топлина. Така да, јас прво би посетил вариколог. Значи, преку матичниот лекар да си поверам закажување? Така, кај... матичен кожна клиника универзитетска, да. Одел за варикологија да се испита. Ето така. И исто така и 8 септември имаат. Да, и во 8 септември. 8 септември имаат исто така многу добар вариколошки дел. Каде и да се најде термин, така. Каде и да се најде термин, меѓутоа треба да е дерматолог кој што работи вариколошка проблематика, да се исклучат некои патолошки феномени, а ако све е чисто, тогаш што станува оној муабет дека е, нели, здрав, мислам, нормално, нема потреба од терапија, нема што да се направи. Така, така, да. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Здраво. Добро утро, ве слушаме. Овака, имам 29 години и имам долгогодишен проблем со лицето, со чешање и загубање на течност и жолта течност. Имам посетено повеќе дерматолози и некој ми каже дека е това алергија на нешто. Имам правено алерготестови и имам, не сум алергична на храна. Само во Бугарија имам правено алерготест и излезех дека имам алергија, слаба алергија на белковини и поради това имам примано инекција, ама тоа беше уште пред 5-6 години и тогај ми се смери лицето. А умеѓу време само кортико мачкам и моментално ми ја решава ситуацијата, а проблемот го имам веќе повеќе од 10 години. Па дали докторо може нешто да ми каже некој совет? Так, совет и препорака, да, вака ќе дадеме нешто, ама подобро и некогаш и да се види, нели, состојбата. Ни треба историјата тука, да, така, затоа што, што било тоа е предходно направено, долгогодишен, да, на лицето, проблем, така рече гледачката. Кога имаме вакви симптоми на ограничена анатомска целина, секогаш првиот рефлекс, независно дали е точен или не, треба да ни е да бараме контактен причинител. Тоа е мојот пристап, барам каде што кога ми е нешто изолирано, особено на места кои што се доста изложени, како раце, како лице, како врат, да речеме, под лактици. Прво нешто што пробувам да исклучам е контактен причинител. Контактните дерматити или контактните алергии, иритативните дерматити, па и еве, да речеме, алергиските преосетливости, неизвестни, или локални препарати или слично, лесно релативно се менаджираат, меѓутоа нема лек. Лекот е во самиот пациент да се открие што е, за да се елиминира причинител. Жолтата течност ме асоцира на ексудат, кој што е честа појава при инфламација, честа појава при, да речеме, ете, такви некои репетитивни моменти, каде што ние со чешањето, со пролонгираната инфламација, пролонгираното црвенило, знае евентуално да стигне и до, нели, лачење на таа жолта течност, тоа е тој ексудат. А исто така, не е лошо и да испитаме да не е можеби некој тип на атописки дерматит, кој што е веќе една поинаква зверка. Затоа велам, убаво и што вие... 10 години трае овој проблем, така, да, рече гледачката, да, што не е мал и краток, не е мал, период, не е така? И убаво вие спомнавте дека пред се препорачуваме да се видиме, да ја погледнам историјата, нели, за да видам реално што може да се направи. Така, така, и да се одбере и најсоодветниот третман, кој така што ќе го даде резултатот. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Ало. Ве слушаме. Добро утро. Поздрав до емисијата, ало. Да, да, во програма сте, повелете. Едно прашање. Долната уста, многу наредко некако, на долната уста имам отоци. Отоци имам. Носам вилица, а имам два тука расипани корени, не ми се нахвеќа за болекаро, не знам дали некој да не се јавеле некој така, некоја бактерија или не знам како. А потекну, потоциве, мислам, отоциве покасно, по навечер, мислам, покасно. Не знам како да постапам, дали ладно нешто да ставам облози или докторот нешто да ми помогне да ми каже. Аха, на устните ви се јавуваат навечер на устната, да, на долната уста. На долната. А имам работено во цигарна фабрика, во Прилеп, со тутуј. Не знам дали од прашината некои алергии се...
Сега да, ова со стоматологот е сосема друга, на дерматолог сте биле за да... Так. Сте посетиле дерматолог? Да, сум посетила, јас имам посетија, но имам некои така гелови, ларатадини имам примано, не имам осетено нешто така подобрување. Добро, ви благодариме за јавувањето. Благодарам на вас. Ајде. Како да кажам, може да е алергиска позадина? Ако ете има некаков стоматолошки проблем, тогаш оток само како оток може да е усклоп на тоа. Така да, од наш аспект би ги елиминирале оние дерматолошки проблеми, односно потенцијални причинители. А ако тука се е мирно, се е чисто, тогаш би го барал, би се барал помошта во стоматолог. Затоа што отокот сам по себе не е доволен за да дефинираме дали стана збор за контактна алергиска или реакција или нешто слично. Меѓутоа, има и други диагнози во кожно кои што треба да бидат исклучени, особено ако имаме, да речеме, и семена позадина, каде што некој во крвно сродство на господјата што се јави има некои слични проблеми, значи да елиминираме и други диагнози. Така да јас би почнал од дерматолог за да ги исклучам тие работи, а после би се осврнал кон стоматолог кој што ете би се нафатил да го реши проблемот. Така, да. На самиот крај сме, само во многу кратки црти, во една реченица, и сонцето предизвикува такви реакции на кожата. Да. Треба да бидеме внимателни и што и да се појави како промена, да консултираме дерматолог. Абсолютно. Бидејќи, како рековте, по пат на елиминација, доаѓате до вистинскиот причинител кој што ќе не насочи како да Абсолютно. Третираме понатаму. Алергија од сонце сега е пикот, односно, лето е пикот, да. Меѓутоа сега почнува. Да. Пикот е во лето. Убаво е да се знае на што сме, убаво да знаеме дали го имаме тој проблем или не, дали е нешто често, дали е нешто спорадично и да се даде соодветна премедикација за да го држиме тоа под контрола. Апсолутно и советите помагаат затоа што 50% е наша обврска соларната, односно сончевата алергија, а 50% е на пациентот, што значи дека треба и он да преземе некои мерки за да, нели, си имаме мирна пролет и лето. Така, да. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам на поканата. Да. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.